Уште три дена има до завршување на рокот во кој се поднесува годишна даночна пријава. Според податоци од Управата за јавни приходи, околу 100.000 граѓани на државно ниво се уште не поднеле даночна пријава. Околу 300.000 граѓани до денес ги пријавиле своите приходи остварени минатата година. Над 1.300 се поднесени преку електронски пат. 11.800 даночни пријави поднеле до денес Штипјани во Управата за јавни приходи Штип, а регионалните Националната дирекција Штипе со најголем број поднесени даночни пријави после Скопје, над 40.000. Обврска за поднесување годишна даночна пријава имаат лицата кои освен плата или пензија оствариле и дополнителни приходи. Годишната даночна пријава представува збир на сите приходи што едно физичко лице ги остварило во текот на една календарска година. Што значи доколку едно физичко лице има остварено приходи освен плата и дополнителни приходи како од кирии, дивиденти, авторски права, индустријска собственост, добивки од општите игри на среќа кои изнесуваат над 5000 денари, потоа од специјалните интернет страни Upwork или типување на спортските страници, оние граѓани кои имаат исто остварено приходи од странство, но поврзани со работењето во Македонија, ја имаат обврската до 15. март 2017 година да достават годишна даночна пријава. За граѓаните кои остварили дополнителни приходи минатата година до 15. март не поднеса даночна пријава, законот предвидува парична казна до 200 евра во денарска противредност.